Огнен Карагевски, кој има потекло од Галичник, и Марина Петровска ке стапат во брак во обичаите кои со години ги следи традицијата. Младоженците на денешното представување беа облечени во народни носи и со радост најавија дека традиционалната галечка свадба ќе се одржува од 12. До 14. јули. Огнен и Марина вела дека име чешто ја продолжуваа традицијата и што ќе ги заиграа традиционалните ора. Првиот пат кога качив горе, се заљуби таа во местото, рече, сакам тука да правиме свадба, сплет на околности, се пријавивме, и са ние и нашата свадба ќе правиме горе. Ова беше еден, да речеме, плюс, една голема чест да се направи уште една традиционална свадба со сите тие обичаи кои што веќе се позаборавени кај нас, меѓутоа се доста интересни за представување на, нели, на нашава држава како туристичка дестинација, како вечна држава и така натаму. Умилено ми е тешкото и делот кога се оди со Борини вечерта до куќата на невестата. Тоа изгледа како една огнена тамла што процесирани с галичи. Одењето по невестата. Традицијата е веќе добро позната. Меѓу обичаите се и пречек на топаните, китење на бајракот, фрлање пушка, канење на мртвите, земање на невестата и секако традиционалните ора. Програмата годинава е збогатена и со изведби од Македонската филхармонија, Джијан Емин, Сдруженијето на джез музичари и Бандов. Крунисувањето на бракот ќе го изведе отецот Партенија од братството на Бигорскиот манастир. Организаторите и спонзорите потсетуваат дека целта на галичката свадба е на идните генерации да им се пренесат културните и традиционалните вредности и во живо да им се представат автентичните ора, обичаи, носи, специалитети и архитектура. Во континуитет сме нераскинлив дел од оваа уникатна манифестација, која е огледало на нашата богата култура и културно наследство на Република Македонија. Воедно, сакам да наздравам за вашата среќа, берикет, голема љубов и воедно за заедништвото и пријателството кое ќе ве сплотува во иднина. Тоа е исто она заедништво, иднина, пријателство, дружење, како наисконска сила која ги поврзува во Галичник сите оние кои се од Галичник или потекнуваат од Галичник. Исто како и оние кои се намерници и сакаат да бидат Галичник и да видат оваа богата наша традиција. Величката свадба се уште останува традиционално богатство, а представниците се надеваат дека ќе се цени и со години понатаму. Организаторите ги замолија гостите додека уживаат во манифестацијата да внимаваат во конзумацијата на алкохол, како и да не возат во алкохолизирана состојба.